И со Омикрон и без него, состојбата со корона пандемијата во Македонија во моментов е стабилна и нема потреба од воведување на нови рестриктивни мерки, смета министерот за здравство Венко Филипче. Според него, задолжителната вакцинација, мерките за патување и да не се преполнуваат затворените простории се сосема доволни. Лично сметам дека ниту поради Омикрон сојот, ниту поради било кој друг кој што евентуално би се нашол, треба да се прават некакви дополнителни рестрикции. Сметам дека сите земји во светот треба да научат да живеат со општите превентивни правила и зголемување на степенот на вакцинација, и тоа е излезот од оваа криза. Не можеме ние за секој еден сој, без разлика на карактеристиките, се до еден момент додека не ја влошува ситуацијата, да воведуваме дополнителни рестриктивни мерки. Во моментов кај нас е потврден само еден случај на инфекција со Омикрон сојот кај пациент кој пред неколку денови допатува од Велика Британија. Сепак тоа е аларм во текот на следната недела да се направат дополнителни анализи. Сето тоа секвенционирање, анализа се прави за да нешто се добие. И за да нешто може да се предвиди и за да нешто може да се адресира во смисла на тоа да направиме дополнителна превенција. Во таа смисла, следната недела ќе се направи една група на тестови кои што ќе бидат секвенционирани. Меѓутоа, еве, во овој момент нема апсолутно никакви знаци дека има влошување на епидемиолошката состојба. Веќе неколку денови бројот на активни случаи со корона 19 е под 5000, што според експертите е добар показател.